Денес започнува новата академска 2018-2019 година и затоа дозволете најнапред на сите нови студенти и на оние кои во некоја од минатите години го одбрале за студирање токму Универзитетот Гоце Делчев, да им посакам добро здравје и секако многу успех и позитивни резултати на крајот од студиите. Посакувам да стекнете што повеќе и што подобри, практично применливи знаења и вештини, кои ќе ви бидат од полза и ќе ви овозможат полесно вработување и материализирање на трудот кој сте го вложиле или ќе го вложите за да стигнете до крајната цел, а тоа е заслужена и оправдана факултетска диплома. Сите вие сте направиле вистински избор. Впрочем, дел сте од поголема група на над 20.000 студенти кои го направиле истиот избор и добар дел го завршиле првиот циклус на студии, продолжиле да се надградуваат на втор или трет циклус, или пак веќе се дел од производствените и организациските процеси во компаниите и институциите на системот, или веќе градат успешна приказна и работат на реализацијата на некоја идеја за сопствен бизнис. Универзитетот Гоце Делчев, иако е релативно нов, сепак од самото основање за многу кратко време прераснува во еден од најпрепознатливите во земјата и регионот по квалитетот и по бројноста на можностите кои ги нуди во рамки на 12 факултети и трите академии, каде има повеќе од 100 студиски програми кои се реализираат по современи стандарди за настава. Инфраструктурните и техничките услови се одлични и добро искористени, а ценам дека имате наставен и научен кадар кој покажува грижа и фокус исклучиво кон студентите. Говориме за кадар кој има голем придонес во создавањето на иднината на оваа земја и во нејзиниот севкупен развој, преку вложувања во знаењето на младите и вложувања во развојот на науката и научно-истражувачката дејност. Така што, несомнено дека сите кои одлучиле токму овде да го оформуваат и формализираат своето академско знаење, се во добри раце и можат да бидат спокојни и секако, ако имат желба и вложат труд, ќе го стекнат вистинското знаење, односно знаењето кое гарантира личен и професионален успех. Не можам а да не споменам и дека универзитетот е препознатлив по вклученоста во меѓународните образовни и научни програми, како Ерасмус Плус, а тековно има воспоставено и развива нови билатерални соработки, кои само овозможуваат поголема мобилност на студентите и научно-наставниот кадар, стекнување нови искуства, нови знаења, стипендии и други финансиски стимулации и така натаму. Студентите ги имат сите предуслови за отпочнување и за одење по патот до успехот, кој секако не е лесен и во голем дел зависи и од самите вас. Но имате шанса и треба да ја искористите. Сторете го тоа и час поскоро станете дел од академската заедница, која ќе остане тука, во сопствената земја, и ќе го заложи и вложи интелектуалниот капацитет во нејзиниот напредок. А јас ви гарантирам дека ќе имате причина и мотив за тоа. Македонија ја чекаат подобри времиња. Да сте живи и здрави и нека е со среќа почетокот и текот на новата академска година. Ви благодарам.